Денес како сте ми, да ве прашам, ама искрено да ми кажете? Така. Радосно, убаво, весело. Некој го знам, некој го не познавам. Пошто Гоче ми даде можност да се представам. Вие сте за час-два овде да останете? 3-4. 3-4. Наша и врни плюс. Плюс се врне, не може да се оди на пазар. Јас сум Стојан Петровски или Столе попознат, од Скопје родом. Живее во Тупанско поле, па Манце Борисиче, па Витпазар, Заглед во Кисела вода. 10 години бев во Куманово заедно со сопругата моја, Господ не повика, таму основавме црква по милоста Господова. Негде 2004 се вративме во Скопје, во градов, и започна да водам една организација Библиска лига со своето име, со две служби. Библиска лига ја представуваше своето присуство, значи обезбедуваме библии, библиски материјали за локалните цркви по некои си пристапни цени или што би рекле со голем попуст. А втората служба ние одиме по локалните цркви, разговараме со локалните пастори и ги обучуваме луѓето кои сакаат да влезат во служба. Нудиме практична обука која се состои во година дена менторска работа. Во тоа учествуваат и неколку локални пастори кои се умешни во основањето на нови цркви. Последните 4 или 5 години јас сум локален пастор во Евангелска црква Скопје на Рузвелтова 16. Така да, денес отсуствувам таму, ама присуствувам овде. И убавината е во тоа што и луѓето се радуваат дека сум тука и може да ви послужам. Многу големи поздрави имате од Евангелска во Скопје и се надам и вие ќе ги поздравите, нели? Имам две машки деца и двајцата се оженети, едно внуче, значи освен што сум пастор Столе, сум дедо Столе и баба Ненче. Амин. Очекуваме негде мај уште едно внуче. Така да не сите бегаат, значи остануваат тука. Но тоа е накратко. Но има еден предизвик за црквата во Скопје што ја водам. Велам дека јас имам име и презиме. Значи, освен тоа што доаѓаат и ме поздравуваат и предпочитаат да ме повикуваат во титулата пастор Столе, ја викам ве замолувам. За помалите дечиња сум дедо Столе, за повозрастните сум чичко Столе, а за сите вас браќи и сестри јас имам име и презиме, јас сум Столе. Ајде така да разговараме и така да се однесуваме. Кога има советување, ќе бидам вашиот пастор, но во меѓусебните разговори, во меѓусебните односи, сум вашиот брат Столе. И така треба да се почитуваме и да се однесуваме едни кон други. Денес кога ќе разговараме за Словото Господово, толку од мене. Важно е човек да си го знае својот идентитет. Важно е човек да си ги поставува прашањата кој сум, што сум, од каде сум, на каде одам, кој е смислата на мојот личен живот. Прашањата во однос исто на идентитетот се многу важни прашања. Кој е моето наследство, кои се моите корења, кај се моите корења, кои се моите предци. Тоа се важни прашања. Значи, да не ги исклучуваме од нашиот секојдневен живот. Зашто во времето на криза, најчесто тие прашања доаѓаат во нашата душа и се обидуваат да го дефинираат нашиот личен живот. Зашто ми се случува ова што ми се случува? Да се свртам позади, да видам кој е врската која јас ја влечам низ годините, кој е врската идентитетска која јас имам низ годините. Тука не зборувам само за националниот идентитет. Во моето јас се вклучени многуштво работи. Која е верската позадина од тоа? Која е економската позадина? Која е образовната позадина? Каде е окружувањето и какво е окружувањето во кое јас
зашто реагирам на начин како што вообичаено реагирам и го живеам животот. И тоа се прашања од овоземната суштинска и содржински начин на живот кој животот ми го оплеменува, го збогатува. И ние не треба да бегаме од тоа. Ние не треба да бегаме од тоа. Постои едно друго, посуштинско прашање, поважно. Тоа е кој е Бог. Не само кој сум јас. Во теологијата и едното и другото, ако го мериме, си имаат свое место и своја важност и треба да ги изучуваме, да ги истражуваме. Еве, ако кој сум јас во таа библиска смисла, ајде не во национална, кој сум јас во библиска? И добре да знаеме кој сум јас во библиската смисла, во смислата на Божите ветувања за човештвото, за човекот, за народите, за поединецот, за мене. Кој сум јас? Па јас сум дете Божјо. Согласно со ветувањето што го читаме во Евангелието од Јован, таму вика сите оние кои го препозна и примија им даде право да се нарачат што деца Божи, чеда Божи. Ако свртиме во Римјаните 8 глава, вика и Духот во нас сведочи и вика Або Оче, значи јас не сум сираче, вика ние не сме сирачиња, ние сме деца Божи кои имаат родител, небесен родител кој ги надминува границите на овоземното. Понатаму, ако ги читаме во Ефежаните повторно, кога ќе се прашаме кој сум јас, во Ефежаните што вика дека Бог предопреди нас да не направи што наследници на Божите добра луѓе. Јас сум наследник на нешто што е добро, што е вечно, вечен карактер. Значи, вообичаено нели ние викаме што сум наследил од моите, ништо. Ама јас сум наследник, ти си наследник во она библиска смисла на вечните добри нешта. Понатаму, кој сум јас во таа смисла, ако одиме низ целото писмо, поготово во Откровението, па ние сме тие луѓе чие име не е заборавено. Вика, и вашите имења се запишани во книгата на животот. Замислете, не сум и тоа не укажува дека јас имам само некој си потврда за некој си духовен сертификат, духовна потврда дека сум се родил. Тоа е нешто што е поголемо, подлабоко, пошироко. Бог ме памти. Тој не ме заборава. Во вечноста ќе го има и мојот, ќе се спомнам јас. Се отвори книгата на животот, таму ќе објаши твоето име запишано. Тоа ти кажува Бог и со земјиот живот не те заборава. Ако се прашуваме што правам јас во животот, кој е мојата смисла? Повторно низ писмата ние исчитуваме дека Бог во нас прави да сакаме и да делуваме. И не оспособува да извршуваме Божите дела. Значи, мојата смисла на живење и постоење овде е дека јас може да правам нешто што е корисно. Повторно Ефежаните, ако го земеме, спасението е дар од Бога. Значи, не е по ваша заслуга. Но сега, откако сме го примиле тој дар и Бог не спасил, повикани сме да ги вршиме што добрите дела што Бог ги предопредил за нас. Значи, има смисла во мојот живот да живеам со Бог и да правам добро. Оти многу луѓе така во бесмисленоста на животот или во трагедијата на животот ќе кажат не ме бива за ништо. Што? Неќам да живеам, дури некои си посегнуваат и по собствениот живот. Види каква мака имам, таков ли бесмислен живот ќе живеам. Писмото како ни укажува кои сме ние и за вечност, тргнувајќи секако од нашето раѓање, од нашиот раст, од можноста да се образуваме, дообразуваме, едуцираме, професионално надоградуваме. И има смисла да се живее. И ние ги отвараме тие прашања и тоа нас ни создава една сигурност. Ни создава, имаме една лична карта од нашиот живот. Значи, тој сум јас.
секако поред тоа што сум син на тате и на мама, секако поред тоа што имам одредена едукативна позадина, секако заради тоа што имам и одредени економски средства кои сум ги наследил, сум ги заработил, живеам помеѓу одредена група народ, зборувам одреден говорен јазик кој си има свој корења. И тоа се важни прашања. Видите, важно и тоа да видиме кој сме во писмото. Еве земете го него, ние сме Божји создание. Бог го создаде човекот на свој лик. И кога се погледа себе си во огледало, во бесмисленоста на овој живот, ќе кажеш, леле, не ме бива за ништо, не сум никој, не сум ништо. Грешиш, ти си Божјо дете, ти си наследник Божи, ти си предодреден да правиш Божји дела, ти си Божјо создание. И лимитираноста во нашиот живот не го ограничува Божјиот лик во нас. Ти си Божјо дете. Ние луѓето умееме да ставаме граници, да лимитираме и да фрламе отровни стрели, не те бива за ништо. Сетете се како сме растеле, не дај Боже да растат и нашите деца. Ќути таму, не те бива за ништо, шлаш! И ти како растиш, не ме бива за ништо. На што личиш? Шлаш! Не личим на ништо. Погледате го писмото како зборува кој сме. На лик Божи сме. Наследници од Господа. Не сме оставени, не сме сирачени. Бог одлучил да не посвои и да не запише во книгата на животот. Тоа ми дава значење на мојот живот. Но реков, тоа се убави работи, треба да ги негуваме, треба да ги развиваме, треба да ги памтиме, треба да ги исповедаме, треба да ги истражуваме, треба да се држиме за нив. Но овој текст овде што сакам да го читам не врти кон едно друго прашање, кој исто така важно, суштинско. Тоа е прашањето, а кој е Бог? Ќе се вратиме сега на текстот, врз основа на текстот, кога ќе влеземе во текстот, ќе почнеме да откриваме што тоа значи. Текстот ни се наоѓа во Евангелието според Марко, 4 глава, и ќе читам од 35 до 41 стих. Многу популарен текст и најчесто кога ќе паднеме во некоја неволја, кога некои ветришта ќе задуваат во нашиот живот, ние сакаме да се држиме до тој текст, што е многу добро. Еве го текстот. Марко 4 глава, 35 стих. Тој ден вечерта им рече на учениците своји, ајде да минеме на спротивната страна. И кога го отпуштија народот, учениците го зедоа со себе, како што беше во коработ или во бродчето, а го следеа и други бродчиња. И се подигна голема бура. Брановите се префрлуваа во бродчето, така што веќе бродчето пропаѓаше. А тој пак се мисли на Исус, беше на кормилото, си спиеше на возглавница, а учениците го разбудија и му рекоа, учителе, зар не ти е грижа што загинуваме? А тој стана, му заповеда на ветрот и му рече на морето, молкни, престани. Ветрот стигна и настана голема тишина. Па се сврте кон учениците и им рече, што сте толку плашливи? Зар се уште немате вера? И ги опфати голем страв и говореа еден на друг. Гледате кој прашање го поставија учениците, говорејќи се еден на друг. Некои сме ние. Ние сме искусни рибари, ние сме пловеле низ ова море, многу бури сме доживеале, доека ловевме многу незгоди сме преживеале. Но во оваа случка, во оваа голема бура, ненадена, во оваа непредвидлива бура, која не ја очекува, и си поставува едно прашање. Кој е пак овој, што и ветерот и морето го слушаат?
Тоа е многу важно прашање. Нема да се задржам на Исусовото опоменување или укорување на учениците, зар се уште немате вера. Ево, ќе се задржам токму на ова прашање. Кој е овој што ветерот и морето го слуша? И реков, на почеток ние си ги поставуваме така тие прашања. Значи, кога ќе дојдеме во одреден период од живот, човекот сакал или не сакал? Јас, значи, го гледам целокупното писмо јас. Како што и Тимотеј вика, целото писмо е од Бога дадено за поправка, поука, карање, човекот да стане ни малку ни повеќе совршен. Така вика писмото. И кога го читам писмото, јас го читам писмото не само за добрите работи, за пријатните настани. Писмото е многу реално. Она го открива животот во целата негова димензија. Во димензија на суровост, окрутност, непредвидливост, во димензија на милост, убавина, радосни моменти. Писмото го открива целокупниот живот кој се одвива во неговата разноликост. Само оние кои сакаат да ја градат својата вера врз одредени библиски стихови, 5-16 ветувања, само тие треба да стават розеви на очари да викаат дека животот е само едно нешто. Животот е многу збир на настани кои ние не можеме да ги врамиме, да ги ставиме во кеса, да ги измериме. Во животот имаме и моменти на смеа, и радост, и веселба, и играње, и песни, истовремено ќе ни се случуваат и времења и настани на плач, на тага, на разделби, на терет, на мака. И тоа е таа комбинација динамична која нас не тера што да седнеме и да размислуваме, тогаш се ова тие прашања кои су. Ненадено, некоја бура, каде су? Што ми се случува? Зашто на мене? И почнуваме да ги бараме корењата на нашиот живот. И се вртиме и се она што спомнам. Но истото им се случува на учениците. И сега, да го разбереме писмото, во неговата сеопфатност, ние кога го читаме, треба да го читаме не само еден стих и толку, него секој настан си има свој почеток и си има свој крај. Си има зошто, како и како завршува. Секоја Исусова изјава, секој Исусов Исусова средба со луѓето си има зошто, како, со кого. Значи, животот и настаните во писмото се цел ден след. Што се случува пред да се доживее бурата овде во текстот? Дали некој се сеќава? Ако го читаме и другите евангелија, видиме пред бурите, пред оваа бура, конечно Исус нахранува 5000 луѓе. Мноштво кое никој жив не може да го нахрани, дури учениците се почувале. Па да им кажеме на луѓето да си одат. Нека се снаоѓаат за храната. Касно е учителе. 5000 народ без жени и деца. А Исус им вика, дајте им вие да јадат. А кои сме ние? Деле, што имаме ние? Еве го разговорот со учениците го водат, кои сме ние, што имаме ние? Колку може да дадеме? Леле, зашто сега пак на нас одговорност? Но Исус го умножува тоа што малку го имале и го нахранува тоа мноштво и сега влегуваат во бродчето, така задоволни учениците треба да отпатуваат на другата страна од Генесаретското езеро. Дали би се случувало некојаш во животот да ви е све во некоја си таква убава вертикала, емоциите се така убави, леле Господе што си ме доправи, леле што си ме благослови, толку се радувам и наеднаш од нигде никаде некој сиде не ветра. Фу!
некои големи бранови. Опа, кај сум сега? Зошто сум јас? Кој сум јас? И почнуваат да се преиспитуваш. Токму во таков период од животот, јас би сакал да се сврстиме и овој текст да го читаме со тоа важно прашање. А кој е овој? Кој мене ме повикал да поминам од другата страна на животот? Дали ќе друг ден, дали ќе друг настан, дали ќе е нешто што е ново за мене. Што и да е, од било која природа. Што не го разбирам. Не знам што ми се случува. Но се прашам, зашто мене? Зашто јас? Да се прашам, а Боже, кој си ти што си ме повикал да поминам из ова искуство? И тука е неоспорен фактот во овој текст дека Исус навистина ги прекорил своите ученици, дека немале вера. Чудно е. Тие загинуваат, големи бранови, влегуваат во оброчето, ветришта удираат лево-десно. Ја денес имам некоја фобија кога ќе одам во Охрид и влезам во кајче и кога ќе почнат брановите малце да се повисочки, кога почне да дува ветрот, кајакор си со веслата се смее, се раскажува приказни, а ја грчевито се држам за кајчето и викам, а сега? Каде? И учениците со право се плашат. Животот тука ли е? Ќе загинеме ли? Никој не сака ненадејно да загине. Никој не сака ненадејно животот да му биде прекинат. И смртта стварно предизвикува страх. Зашто тоа не е искуство ние кој секој ден го имаме. Леле, загинавме. Што правиме? А таму Исус спие, мирно се спие, вели текст. Чекај сега, се грижи ли тој за нас или не се грижи? Учениците свесни, видовме чудо. А сега? Што правиме? И повикуваат по него. Во овој текст Исус ја покажува својата сила над природата, која тој ја создава. Овде не вика дека се стиша, него вика се смири, настана молк. Со еден збор престана. Гледаме дека силите природни се покоруваат на Бог. Силите кои се во гравитациона сила се смирува. Све настанува во совршенство. Како Бог да одлучил да слезе меѓу нив. А кога Бог е присутен, сите работи се под конец. И тоа е главното прашање во настаните од животот. Дали Бог е присутен во тие настани? Не дали Бог ги смени, него дали е присутен во тие настани и сака со мене да има една лична интеракција. Кој е тој што мене ме повикал да го живеам животот? Кој е тој во кого јас имам можност да ја вложам довербата? Кој е тој што мене ми го смени животот? И тоа е прашањето. Кој е тој што и ветерот и морето го слушаат? И освен да размислуваме само за силите Божи, или ајде да размислуваме да размислуваме многу повеќе за карактерот Божи. Ако зборуваме за силите Господови, тој е вечен, нема почеток, нема крај. Тој е се присутен, тој е семоќен, тој се гледа, во него нема
промена, смена на дејствијата. И тоа е луѓе што не ми смета, не се кире. Нека се радува детенство. Тоа е оној кој нас не повикал да живееме со него, така? И тоа се тие негови сили кои го движат овој свет, ги движат настаните, го туркаат светот, некој каже кон постоење, го викам, го туркаат светот кон неговиот крај. Се века не ни дојде совршенство. Но да погледаме, ајде во Светото писмо, некој сме ние, кој е тој? Во Стариот Завет, кој е Бог? Бог е оној кој од ништо го создаде земјата и небото и го создаде човекот. Те создаде мене и тебе. Но знаете како ни создаде? Со способност да бидеме на негов лик, да комуницираме, да размислуваме, да се движиме, да постоиме, да имаме интеракција, да препознаваме, да создаваме, ако сакате. Бог е создателот. Бог е создателот кој ве повика да го живеете животот во сета негова димензија. Па дури кога бурите и кога ветриштата удираат ненадејно и силно. Сетете се, Бог е тој што не повика во живот. Понатаму, ако го погледате, кој е Бог во Стариот Завет кој се објавува на израелскиот народ? Бог е оној кој е способен да се грижи да низ различни периоди од животот човекот преживее. Сетете се, израелскиот народ 40 години поминувал низ пустината. Дење Бог беше облак кој ги заштитуваше од жештината. Ноќе Бог беше во огнен стол кој ги грееше израелскиот логор. Бог беше оној кога се пожалија дека нема вода, од карпата им изведе питка вода. Кога се пожалија дека во Египет јаделе лук и кромит, ама заборавиле дека биле робови и дека јаделе месо, Бог во својата провидност и месо им погрижи да имаат низ пустината. Сетете се кога влегува во ветената земја, Бог беше оној кој им даваше сила да ги победат своите непријатели и да се населат во куќи кои не ги граделе, да јадат од плодови за кои не се грижеле. Бог е способен да го направи невозможно и да се погрижи за мене и за тебе. И во најголемата бура и најголемите ветришта кои ги задуваме. И кога мислиме дека загинуваме, Бог е тој кој е присутен и сака да се свртиме кон него и прашаме: Боже, сега, ако си ти тука, кажи се да те запознавам. И не може Бог е оној кој, кога израелскиот народ грешеше во својот живот, Бог е оној кој не ќутеше, него им говореше. Им праќаше пророци, им праќаше своите слуги и им даваа на луѓето увид што се случува во нивниот живот. И во својата грижа ги повикуваше да се вратат назад. Бог е оној кој го познава моето и твоето срце. Ако го читаме Евангелијата честопати, во пропратните текстови, таму читаме Исус знаеше што имаат во своите мисли. Бог беше оној и е оној кој знае што се одвива во мојата душа, во мојата внатрешност. Што никој не може да проникне. Но Духот Божи ги знае Божите мисли, ги знае и нашето срце. Бог е оној кој даде ветување дека нема да останеме сами, него ќе го испрати својот дух, кој ќе сведочи за вистината, за правдата, за осудата, кој ќе сведочи за него. Прости Боже, и во најголемата неволја те молам, сведочи ме во моето срце. Поготово ако го читаме Евангелието од Јован,
И ако си го поставиме прашањето, почне да го читате Евангелието од Јован и поставете се го тоа прашање. Боже, кој си ти стварно? Еве, низ ова Евангелие сакам да откријам кој си ти. И таму има 7 јас ги нарекуваме ние. Каде што Исус вика, јас сум светлото на животот. Јас сум воскресението и животот. Јас сум левот на животот. И ако читаме Евангелието од Јован и во ова неволја, ако се наоѓаме во некоја слична неволја која не ја разбираме, тешка е за носење, ветришта, бури не навјасале, викаме готово ни завршува животот. Сврти се кон Бога и каже, кој си ти Боже, кој можеш да ги смириш сите овие нешта. Во основа Бог колку што сака да ја смири ситуацијата околу тебе, сака да те смири тебе и да смири нашето срце. И што вика во Евангелието од Јован за таа негова способност да се открива и да накажува кој е тој. Тој е Бог. Од самиот почеток создаде животот. Животот е дар, не е моја заслуга. Животот е дар од Бога. Секој еден момент во животот што го живеам, секој еден стих што го вдишувам и издишувам е дар Божи. Тој, сами ти си повикан од оној кој е самиот живот и подарува живот ни дни. Вау! Значи, Боже, ти си Бог живот. Каде ние често пати сега да кажем, кој е, јас овие две раце, јас све направив, и ќе се осврнеме на нас и кажеме, јас ги знам моите предци, пра. Ама запознај го Бог кој е самиот живот и кој го ја одржува таа лоза на животот, кој го формира денот и ноќта. Запознај го Бога кој те формира тебе, уште во утробата на твојата мајка. Оној кој вдахнал животен дах во тебе и што те нарекол жива душа. Ти си Господе, значи оној во кој мојот живот е сокриен. Ти си мојот живот. Тоа е Бог. Бог е животодавец. Или, ајде кога веќе навјасани сме и оптеретени со тешкотиите во животот. Кога имаме радост, ние често пати знаеме да кажеме алелуја, Бог е нашата радост, докога ќе не навјас тие тешкоти во животот, таа мачнотија која се јавува заради нашиот прекин со животодавецот. Сетете се, која е нашата радост? Бог, кој уште пред вечни времиња одлучил да ги запише нашите имиња во книгата на животот и да не остави заборавени. Оти Бог не заборава. Бог е оној кој не заборава. Бог е оној кој не ќе да заборави да го награди трудот на своите деца. Бог не го заборава тоа. Го забораваме ја и ти. 100 пати помогне, еднаш не помогне и све е заборавено. А Бог не го заборава. Бог не заборава. Вика дури и мајката да го заборави своето чедо и да го остави, Бог не. Секогаш има простор и време да се сети на тебе. И тој е Бог. Тој е оној кој нас не повика да живее. Кој е Бог? Кој е овој што го слушаат ветрот и морето и му се покоруваат? А зар не е тоа оној кој 5000 народ ги нахранил со 5 леба и 2 риби?
Боже, да имав малку повеќе. Го имаш оној во кого е се присутно. Оној кој е господар на се. Оној кој располага со се. Вау! Ајде да сетиме кој е оној чии ветриштата и брановите му се покоруваат. Зар не е тоа оној кој ќе влезе во човековиот живот и го доведува во ред? Сетете се на човекот кој бил 37 години болен и лежел во Бецаида и му се жала, кога доаѓа ангел Господов ја разбранува водата и доека јас стигнам да влезам, не можам да одрам, други ме претекнуваат. Кој е тој? Па зар не е тој што не го заборавил овој човек 37 години што лежи? И баш кога овој човек се предавал, самиот Исус му рече, сега стани, земи си ја постелката своја и оди си. Тој е Бог кој не заборава. Бог кој константно следи и гледа што се случува во нашиот живот. Не за да ја контролира, него за да води. Кога ќе бидеме изгубени, кога ќе бидеме уплашени, кога ќе бидеме престрашени, тој да ти каже, верувај. И со еден збор да ја смири не само ситуацијата во мојот твојот живот, да не смири мене. Кој е Бог кој ме повикал да живеам по Божен живот? Дали некој овде има од нас кој 2-3 пати умрел? Нема. Ама тој е оној кој умре за мене и воскресна за мене. Кога велам умре за мене, тој е оној кој беше спремен да биде јагнето Божјо, кој е совршена жртва и ги зема моите гревови. Сетите се како Јован Крстител, кога го прашуваат ти да не си Месијата. Не. По мене иде еден кој е посилен од мене. И кога го види Исус, тој каже, еве го јагнето Божјо, кој ги зема гревовите на светот. И таму на светот запиши го твоето име. Бог е оној кој ги зема гревовите на својот ветерски. Бог е јагнето совршено, Бог е жртвата совршена, која ги зема моите гревови. И што сега да правам јас? Да се обидувам да надплатам, да се обидувам да потплатам, да се обидувам да се шмугнам некако, за да си ја смирам совеста? Не. Вообичаено во тешките времиња совеста не терети и вината не гони. Ма сврти се некој сум јас, сврти се праша, кој си? Ти си јагнето Божјо кој ги зема моите гревови. Ако сум направил, тој го земал тој грев и ме помирил со него. Признал. И нема што повеќе да правам, освен да се одмарам во него. Или кога ќе дојдат смртни настани со смртни последици, настани дни во кои загинуваме, сврти се кон него. Не се прашај себе си, леле, што ми се случува. Или прашај се, ама нека основното прашање биде, кој е Бог кој ме повика да живеам со него? Воскресението и живот. И да умреш, во него ќе живееш. Ти се верува тоа? Кој си ти, Боже? Ти си, Боже, воскресението и живот. Оној кој смртта ја приведе до крај, кој истапна на главата. Оној кој кажа дека тоа не е крајот, него повиканите од него во него, кои живеат со него, не престануваат да живеат со смртта, него продолжуваат во новата димензија на воскресение.
тоа е Бог. Врз кого смртта нема ефект, нема власт. Кој е тој што те повикал да живееш и да му веруваш? Како што реков, оној кој не заборава. Ние луѓето забораваме, а тој е вечен, совршен, се знае, се памти. Тоа е категорија за нас која тешко ни да ја разбереме, да ја свариме, така да се изразам на уличен јазик. Но он памти. Кога ќе кажеш, како учениците насред езерото, големи бранови гинат, сигурно се прашува, добро, не се сеќава ли некој на нас? Знае ли некој ни што поминуваме? Осамени сме, сами сме, напуштени сме. Бог не те напушта, не те остави. Се уште во вечноста е книгата на животот во која е твоето име запишано. Таа книга не може да се избри. Имињата во таа книга не се бришат. Оти не е напишана со мастило, обично. Со крвта на јагнето, кој е совршената жртва, дадена да го земе мојот грех. Таму е запишано твоето. И дозволете Духот Свети да ве подсетува внатре, да извикува Аба, Татко, Татенце, да ви говори дека не сме ние сирачиња, да имаме небесен Татко кој се грижи за нас. Тоа е Бог. Има уште многу да зборуваме за Божите и својства и за Божиот карактер, но ќе немаме време. Него ајде да ги наведнеме главите и во една тишина овие ветувања кој е Бог за нас, да ги длабоко закопаме во нашето срце, да си ги присвоиме, да ги прегрнеме со душа и со срце. И ако постојат сомнежи во нашиот ум, во нашата душа, ако постои и бари малку некоја невера која не вознемирува, или врата која е отворена да не вознемирува, да му кажеме, Боже, дојди. Дојди како да ги смириш бурите од мојот живот, смири го и моето срце. И пренеси ме кон другиот брег. Пренеси ме таму каде што ти сакаш. Нека биде твојата волја, а не мојата. Да се молиме.